Женската сениорска одбојкарска репрезентација на Македонија ги започна подготовките за учество во Сребрената Европска лига 2025. Селектор Стефан Пауновиќ утре на Плане ќе одржи првата прозивка во Струмица, каде ќе се соберат 20 повикани одбојкарки. Тренинзите ќе започнат попладне во салата Парк во Струмица, каде ќе се одвиваат сите подготовки до стартот на натпреварите. Поради ограниченото време за подготовка, не се предвидени пријателски средби пред почетокот на натпреварувањето. Ова ќе биде второ учество на македонските одбојкарки во Сребрената Европска лига, откако дебитираа во 2023 година. Во новото издание, нашите репрезентативки ќе се борат со селекциите на Австрија, Швајцарија, Летонија, Израел, Грузија, Луксембург, Фарски острови и Исланд. Натпреварите ќе се играат според швајцарски систем во три викенди низ три турнири, при што секоја селекција ќе биде домаќин на еден турнир. Македонија ќе биде домаќин на првиот турнир од 30 мај до 1 јуни во салата Парк во Струмица, каде ќе ги пречекаме репрезентациите на Луксембург и Швајцарија. Во вториот викенд, односно од 6 до 8 јуни, нашите одбојкарки гостуваат на Фарски острови, каде ќе играат против домаќинот и селекцијата на Австрија. Посебен предизвик носи третиот турнир кој ќе се одигра повторно во Струмица од 13 до 15 јуни, каде Македонија ќе биде логистички домаќин наместо Израел поради безбедносни услови во таа земја. Покрај Израел, на овој турнир ќе учествува и репрезентацијата на Грузија. После одиграни турнири ќе се состави заедничка табела, а четирите најдобри селекции ќе обезбедат место во завршницата.